патком подобро. Невработеноста во ноември од 9 на 8,6%. Бајден во Турција бара од земјата нови санкции кон Иран. Повлекувањето се комплетира, САД го предадоа својот главен штаб во Багдад во ирачки раце. Клинтон во Бурма се сретна со борецот за демократија Ан Сан Су Чи, која со години е во куќен притвор. Првата американска фамилија ги запали светилките на националното божикно дрво пред Белата куќа. Значителна штета од ветришта во Калифорнија, најсилни последниве десетина години. Хуго на Мартин Скорсезе награден од Националниот одбор на филмски рецензенти, наводно голем кандидат за Оскар. Мистериозно парче метал мина низ кровот на складиште во Масачусетс како низ путер. Научниците мислат дека е космички отпад.